Стрип центарот на Македонија започнува да го реализира проектот Ново балканско пријателство. Станува збор за проект кој има за цел да ја зајакне стрип културата во балканските земји. Со овој проект ќе бидат опфатени стрип уметници од Македонија, Србија, Албанија, Косово, Турција, Црна Гора и Босна и Херцеговина. Цели на проектот се зајакнување на стрип културата во балканските земји, потоа создавање на развојна мрежа на стрип автори и здруженија, исто од балканските земји, како и да се обезбедат подобри можности за стрип авторите и организациите од балканските земји кои што работат, творат во полето на стрипот. Проектот Ново балканско пријателство е всушност во многу тесна корелација со овогодишниот 12-ти салон на стрип, Велес 2014, кој што секоја година се организира тука во Велес. Преку проектот Ново балканско пријателство ќе се обезбеди учеството на стрип авторите од балканските земји кои не се членки на Европската Унија. Овогодишниот интернационален стрип салон ќе се одржи кон средината на следниот месец. Комплетирањето на составот на стрип авторите сѐ уште не е завршено, но организаторот најави учество на еден од најголемите стрип мајстори во светот, Ервин Рустемагиќ, на кој ќе му се додели специјално признание за развој на светскиот стрип. Јас би дал, значи, таков акцент, сите оние што сакаат да дојдат, посебно да обрнат внимание према овој човек, бидејќи тој се занимава веќе повеќе од 40 години со ова и е релевантен во светот на стрипот. Би направил една корелација со филмот кога Стивен Спилберг би дошол во Велес, тоа е исто како Ервин Рустемагиќ што ќе дојде овде. Проектот Ново балканско пријателство е финансиран од страна на Принц Клаус фондот Холандија, а кофинансиран од Министерството за култура и локалната самоуправа.